Kryeministri Hristijan Mickoski sot ka thënë se nuk është e vërtetë se Struga nuk do lidhet me Korridorin 8. Në një deklaratë për media, Mickoski porositi qytetarët e Strugës që të mos shqetësohen, sepse siç tha, nuk do të lejojë asnjë qytetar që të ndihet i anashkaluar. Kryeministri bën me dije se përfaqësues të UNESCO-s do të vijnë në vendin tonë dhe në qershor do të vendoset se çfarë do të ndodhë me atë pjesë të korridorit që është e mbrojtur nga UNESCO. Вистината е следна. Претходната влада од реализацијата на коридорот 8 и 10Д проектите реализираше за 3 години само аванс и од тој аванс најверојатно наплати провизија. Тоа е она кое што го реализираше претходната влада и дел од овие опозициски партии кои што денеска критикуваат. Второ, линијата која што ја повлече е во делот на периметарот кој што е заштитен од УНЕСКО. Ќе знаеме во јуни, конечно, што ќе се случува. Денеска и вчера е министерот Муцунски во Париз на разговори со највисокото раководство УНЕСКО. Тие ќе дојдат во Македонија. И доколку таа траекторија која што ја предвиделе сѐ уште ќе биде спорна за УНЕСКО, ќе бараме друг начин. Ai theksoi se nuk do të lejojë polarizim etnik, të cilin sipas tij po tenton ta bëjë opozita dhe disa media. Конструкциите и обидот за етничка поларизација од страна на опозицијата, посебно опозициските партии и одредени медиуми, нема да го коментирам. Нема да дозволам, додека јас сум претседател на владата, да има етничка поларизација во државата, бидејќи ако така гледаме, прво, општините Кичево, Дебарца, Охрид, Струга и Вевчани, мнозинско население е убедливо македонското. Така што јас одредени опозициски политичари од страна на албанскиот блок нема да ги коментирам. Kryeministri Hristijan Mickoski ngriti pikëpyetje për angazhimin e qeverisë së Shqipërisë, duke thënë se autostrada nga ana e tyre nuk do të jetë deri në Qafë Thanë dhe nuk do të jetë as rrugë ekspres. Добро е да го постават ова прашање и на албанските политичари. Не во Македонија, во Албанија. Затоа што таму автопатот нема да биде до Ќафасан. Нема да биде ни експресен пат. Туку ќе биде на 20 до 25 километри пред Ќафасан. Reagimet në opinion për devijimin e mundshëm të korridorit 8 nisën para disa dite, pasi kryeministri Hristijan Mickoski tha se për shkak të UNESCO-s segmenti nga Trebenishta deri në Qafë Thanë, prej 57 kilometrave tani për tani nuk do të ndërtohet.